60 професори од 10 земји разменуваа искуства, мислења и предлози како би се постигнал поголем економски раст и развој во рамки на меѓународната конференција на Универзитетот Скопје. Во време кога светот се соочува со сериозни предизвици и новитети, на пример во делот на дигитализацијата и животната средина, потребно е да се дискутира за улогата на малите држави во глобалните случувања. Ваквите дискусии се од исклучителна важност за да можат да се согледаат новитетите, како останатите земји постапуваат со цел тие да се приближат до креаторите на политиките дома. Секоја биенална, значи секоја втора година, универзитетот ја организира оваа конференција, се со цел, нели, да најактуелните состојби во полето на науката, иновациите и така натаму ги доближи на сите чинители во нашата земја, како што кажав, со цел да Македонија како земја остварува и побрзи и подинамични стапки на економски раст. Во оваа прилика универзитетот успеа да привлече професори од 10 земји. Во време на глобални предизвици, клучна е комуникацијата и соработката помеѓу земјите во регионот, сметаат експертите. Danas razgovaramo o najznačajnijim izazovima s kojima se susreće svijet, s kojim se susreće Europa i koja je uloga upravo ovako manjih država kao što je Makedonija, kao što je Hrvatska, Malta i cijeli niz nas ovako koji se skupimo i onda sjednemo, vidimo što se događa u svijetu. Svijet se događa puno turbulencija, puno izazova, od klimatskih promjena, od digitalizacije za koju nismo sigurni točno kako će ići i u kojem smjeru ide. Експертите сметаат дека е неопходно да се разговара и за примената на вештачката интелигенција, но и да се развие стратегија како луѓето да ги зачуваат работните места. I hope today to shed some light on Целта е денес да ги потенцираме резултатите од вештачката интелигенција и вклучувањето на луѓето на пазарот за да не заостануваат за другите. Меѓународната конференција ICON Best 2024 е деветта од ваков тип, а главната цел е да се стави акцент за важноста на бизнисот, економијата, спортот и туризмот како фактори за подобрување на националниот економски развој.